Момент кој ја промени судбината на еден народ. Конкретно ноември 2013 година, тогашниот председател на Украина Виктор Јанукович се повлече од подпишувањето на договорот за асоциација со Европската Унија под притисок на Русија. Илјадници демонстранти го исполнија плоштот од Мајдан во Киев, мавтајки со сините и златни бои на Европската Унија. Меѓу нив беше и Дмитро Ризниченко. Хотелось знаете людской гибнот. Сакавме да најдеме човечко достоинство, сакавме слобода. По бруталната полициска реакција, уште илјадници украинци се приклучија на протестите од целата земја. Околу 108 демонстранти беа убиени во она што стана познато како револуција на достоинството. Јанукович се повлече во феврари 2014 година и побегна во Русија. Олга Токариук, која сега работи за британската политичка групација Chatham House, беше меѓу демонстрантите и ги направи овие слики. We had no idea what was ahead. Of course, немавме идеја што ни предстои. Се разбира, не можевме да замислиме дека има руска инвазија и дека има војна што ќе трае веќе 9 години, дека има целосна инвазија на Русија, дека милиони украинци ќе мора да ги напуштат своите домови и дека илјадници ќе бидат убиени во оваа војна. Многу од луѓето што беа на плоштадот Мајдан ќе бидат убиени во оваа војна. Русија насилно го анектираше Крим во март 2014 година и потикна сепаратистичка војна во Источна Украина. Украина избра прозападна влада и побара членство во Европската Унија. Но Брисел рече дека Украина не е подготвена и тоа се покажа како судбоносно, вели Токариук. Крајно, тоа е она што ја принуди Русија да ја нападне Украина целосно, бидејќи Украина беше оставена во оваа неизвестност, беше оставена како неутрална зона. Украина сега е вклучена во целосна војна против Русија. Повеќе од 10.000 цивили се убиени по инвазијата на Москва во феврари 2022 година. Следниот месец европските лидери ќе се состанат за да одлучат дали да започнат официјални преговори за пристапување на Украина во Европската Унија. По повод 10 годишнината од протестите, председателот на Украина рече од Европската Унија е еднината на неговата земја. 20 роки в дому. Пред 20 години тоа беше романтичен сон, пред 10 години тоа беше амбициозна цел. И денес тоа е реалност во која веќе не е можно да се запре нашиот напредок. Председателот на Европскиот совет ја понуди неговата поддршка. Имам намера да направам се за да ги убедам моите 27 колеги дека ни треба позитивна одлука во декември. Од витално значење е Европската Унија да ја понуди на Украина надеж за еднината, вели Токариук. Тоа ќе биде зајакнување на моралот. Тоа ќе биде удар за Русија, се разбира, бидејќи тоа би значило дека Украина еднаш за секогаш одстапи од така наречената руска сфера на влијание. Пристапувањето во Европската Унија ќе бара големи реформи во владењето и економијата на Украина. Одлуката се очекува на дводневниот самит на шефови на држави на Европската Унија во Брисел, кој ќе започне на 14 декември.